Околу 15-тина здруженија од Битола кои работат со млади и нудат волонтерски можности за граѓаните и кои преку реализација на активности прават промена во општеството, се представија на сајмот на невладини организации, чиј домаќин и организатор беше битолската граѓанска организација СФЕРА Македонија. Пред присутните беа презентирани резултатите од анкета спроведена во регионот на темите граѓанско општество и граѓански ангажман. Резултатите за жал не беа баш многу позитивни од моментот на нивно прибирање, затоа што многу младите не беа заинтересирани да ги пополнуваат тие прашалници кои што ние поругувавме на секој начин да ги доставиме и да им укажеме дека тоа е многу битно. Само мал дел, околу 28% од младите кои што ги имаме во градо волонтираат, а околу 45% се заинтересирани за волонтерски акции, што мислиме дека тоа е многу мал процент, затоа што знаеме дека младинската невработеност во нашиот град е 49,7%, што е стварно голем процент, тоа значи дека имаме многу млади кои што можат да посветат дел од своето време во волонтирање за да го направиме нашиот град подобар. Од СФЕРА велат дека нудат неделни, месечни, дневни програми за да можат младите да волонтираат, за да сфатат дека тие треба да вложат во градот за да направат промени. Ние во нашите програми кои што и работиме, секакви теми обработуваме, социјални теми за да ги задржиме. Од волонтеризам, од човекови права, од теми на интересни за нив, активности, аутдор активности или надворешни, спорт, се пробуваме да опфатиме за во случајот само да им понудиме нешто да се заинтересираат, да не го поминуваат денот на широк сокак со кафе, за да можат да дојдат да научат нешто ново, затоа што после тоа можат да го применат понатаму во свој живот. Пред присутните се обрати и председателот на Ајде Македонија, кој што е иницијатор на најголемата акција за собирање на храна Сите Сити, граѓанска иницијатива за победување на гладот. Како мрежа функционираат во 10 града во Македонија и опфаќаат повеќе од 30 организации. Ние како организација имавме можност всушност да најдеме решение кое што ќе ги реши двата проблеми, од една страна фрлањето на храната, од другата страна можноста да се помогне на што повеќе со наши сограѓани во Македонија. На жалост имаме 460.000 граѓани кои што не може да си ги обезбедат сите оброци во текот на денот. Ние започнаме како млада група на ентузијасти кои што сметаме дека толку среќата е да се остане во Македонија, да се соочиме со предизвиците кои што нашето општество ги има. И токму затоа работиме на мотивирање на стотици волонтери широм Македонија. Всушност од МКЦ Битола ја добивме наградата за најволонтерска акција за 2018 година, а денеска од СФЕРА имаме шансата да преку нашиот пример да ми го представиме и да ги мотивираме младите во Битола да се соочат со проблемите кои што ги има секое место во кое што се живее и дека всушност среќата е да се остане тука со најблиските, со односите социјални кои што ги градиме и дека всушност смислата е во тоа да се решаваат проблемите кои што секое општество како такво ги нуди. Во акцијата Сите Сити биле вклучени повеќе организации од Битола и за покажаниот успех ќе им бидат доделени награди и признанија. Од Ајде Македонија велат дека битолчани ја покажале својата хуманост и додаваат дека во Битола може да се направи еден систем за донирање на вишоци на храна. Се надеваме дека при крајот на овој месец ќе имаме всушност и средба со градоначалничката на општина Битола за да ја презентираме заедно со сите граѓански организации дека во Битола постои една сериозна можност да се направи еден систем за донирање на вишоци на храна, бидејќи освен што има големи количини на земјоделски вишоци тука, има и фабрики така натаму, така што можат многу илјадници битолчани всушност секојдневно да бидат помогнати со храна, а со тоа да им се овозможи подобри услови за живот, бидејќи тоа што го видовме од организациите дека колку и да им давате на луѓето тренинзи, обуки за вработување, подршка за вработување, друго психосоцијална работа, дека ако човекот е гладен, едноставно тоа е прво и основно пред било што друго. Така што многу е битно да им ја даваме таа шанса на граѓаните. Статистиката од 2017 година на Државниот завод за статистика покажува дека во Македонија е зголемен бројот на луѓе кои што живеат под прагот на сиромаштија. На глобалната мапа Македонија е во првите 10 категории на земје по фрлањето на храна. Тоа пред се должи на фактот дека имаме над 100.000 тони годишно кои што се проблематични во форма на земјоделски вишоци. Само минатата година имавме 50.000 тони на јаболка кои што беа проблематични, не најдоа свое место, а тука имаме ние и праски, лубеници, сливи и така натаму. Така што Македонија мислам дека од тој проблем всушност може да направи една голема можност да отвори нови работни места, да подобри својата економија и всушност на оваа тема веќе Македонија е препознаена како лидер во однос на справувањето со проблемите на храната.
Сајмот се одржа по повод Меѓународната недела на граѓанското општество и е финансиран од Цивикус.